Ватарот на селото Гјавато кај Богданци вчера било пронајдено мртво тело на старец кој по идентификацијата се констатирало дека станува збор за 70-годишниот БВ од селото Гјавато. Неговото тело било пронајдено на нива на местноста викана Парагон, каде по превземените мерки било утврдено дека БВ починал како последица на загушување од чат од оган, кој тој го запалил на нива. По наредба на јавен обвинител, телото на починатиот било предадено на семејството. Во Радовиш пак жителот Раовица во полицијата пријавил дека му се опожарени 120 стебла канадски тополи. Имено собственикот пријавил дека деновиве во периодот од 13 до 17 март имало пожар на нива во местноста викана Долни Лаки, при што му се опожарени засејаните канадски тополи и му била предизвикана значителна материјална штета. Поради зачестените полски и шумски пожари деновиве, Дирекцијата за заштита и спасување упатува апел и предупредување до сите кои работат или се движат на отворен простор да не палат огнови. Апелот посебно се однесува на земјоделците кои интензивно се подготвуваат за пролетната сејдба и ги чистат и палат опадоците и стрнишата на нивите. Апелот се однесува и за оние кои се движат и работат во шумите, на излетниците, но и на сите граѓани, зашто доволно е само мала искра за да се подпали сувата трева или околната нискостеблеста вегетација, стои во сообштението од Дирекцијата за заштита и спасување.